колко политическата криза в Македония влияе на екзистенциалните проблеми на социално ранливите категории на граѓани во Македония? Политичката криза влие на сите граѓани, меѓу кои на граѓаните кои што живеат во социјален ризик. Поради тоа што во моментов се работи на разрешување на политичката криза, а ова време може да се употреби на креирање на нови политики, нови стратегии, како да овие граѓани се извлечат од социјална исклученост или да се намали сиромаштијата во која што живеат. Во Македонија има еден систем на социјална заштита кој што дури се плашам да го наречам систем поради тоа што секогаш кога има потреба од него, кога ќе се вклучи аларм или кога ќе се потресе тој систем, вие немате одговор. Тоа ми укажува дека системот не функционира, дури и е на ниво на непостоење. Зошто? Тоа е креиран во време кога било мал број на граѓани кои биле невработени, кои што имале потреба од подршка од страна на државата. Сега, кога имате четвртина од македонците кои што се невработени, кои имате третина од македонците кои што живеат во сиромаштија, не може да одговорите со овој тип на социјална заштита или овој тип на институции кои што ги имаме во моментов. Знаете, тоа треба да биде една мрежа која што во моментот кога влегувате во социјален ризик, секој од нас може да остане невработен, секој од нас може да влезе во процес на развод, секој од нас може да има дете кое што има одредено однесување за кое што треба подршка, значи тогаш влегувате во одреден социјален ризик. И државата и системот ако веќе се нарекуваат социјални, треба да ве прифатат, да ве извлечат од тој ризик и да вие понатаму продолжите или се вратите во општеството да живеете во еден нормален или тек во рамки на средината во општеството. Тоа го немаме. Зошто? Значи, не го велам тоа на памет. И како граѓански активист многу ги критикува политиките за социјална заштита, но и краток период бев во Министерството за труд и социјална политика како советник на министерката Фросина Ременски. Ке видите дека внатре шаблонски се одговара. Прво, нема индивидуален пристап кон проблемот на секој граѓанин. Друга работа, имате институции во кои што ниту е инвестирано во инфраструктура на тие институции, ниту се отвараат нови, согласно новите текови на социјална исклученост од една страна, од друга страна немате инвестирање во човечки ресурси. И во Завод за статистика ќе видите бројка дека постојано расте нестручен кадар, како што се шофери, хигиеничари, архивари, а немате растење на бројот на стручни работници, психолози, педагози, правници, кои што треба да извршат стручна работа. И кај нас системот, ако некој од нас рече, зошто не одиш во Центар за социјална работа, ќе ти помогнат, се плашат луѓето. Зошто? Тоа е место кај што вие сте на дното и со право се плашат. Поради тоа што вие, ако сте примател на социјална парична помош, логично би било, сега сте невработени, примате социјална парична помош во период така да од една година додека не се снајдете или сте влегле во некој ризик. Но наместо државата да ви извлече тој период од сиромаштија, таа ве држи два пати под линија на сиромаштија. Што значи тоа? Завод за статистика проценува дека за 4 члена од семејство, отприлика се потребни 12.000 денари за да ли живеат на линија на сиромаштија, така да се тој месец извлечат. За 4 члена од семејство во Македонија ви исплаќаат околу 4.700-5.000 денари. Тоа е два пати под линијата на сиромаштија државата ви уплаќа. И затоа не знам за кој дел од системов да зборувам дека е нефункционален за да можам нели да ја приближам сликата, но како и да е потребна целосно обновување или регенерирање на овој систем, зашто тој мора да има и услуги, не се само парите системот на социјална заштита. Тој мора да има услуги каде што вие ќе се обратите, дали ќе биде подршка до вработување, дали ќе биде подршка за чување деца, дали ќе биде подршка за извлекување од одредено социјално поведение со кое што не може да се носите во општеството. Значи различни сервиси кои што ќе се соединат со пари плюс и тогаш добивате систем на социјална заштита. Овие проблеми за кои досега зборувавте, дали тие се надоградуваат едни на други во континуитет во еден подолг временски период? И ако е така, како вие би ја оценили една обшта оценка за социјалната политика и како таа се води во Македонија? Социјалните проблеми се не само во нашето општество, во сите општества, откако си постои така цивилизацијата воопшто, заради со тоа што тие се развиваат и се менуваат согласно времето во кое што живееме. Ние не сме спремни да одговориме на социјалните ризици кои што ни ги носи денешното време. Значи, никако, вие немате никаква услуга каде да се обратите за кој да е социјален проблем кој што го имате. Дури и тоа да е ненасилно решавање на конфликти. Така, тоа се учи. Каде ќе научите вие како да ги решавате ненасилно конфликтите? Тоа би требало системот социјална заштита да има советувалишта. Велиме, Македонија секој четврт брак е разведен. И некој ви зборува за здраво семејство и трето дете. Ја не можам да разберам каде вие ќе научите и како да бидете добар родител, и каде ќе научите
како да ги разрешувате конфликтите во семејството при тоа да не дојде до развод. Сите тие, се е тоа социјален ризик во кој што едно општество треба да ги третира на различен начин. Сиромаштијата е нешто кое што ни се продлабочува во Македонија. Зошто? Заради тоа што го игнорираме. Имаме и стратегија за сиромаштија и за намалување на сиромаштија и унапредување на социјалното вклучување. Но ја ревидира, но не инвестираме со пари за да се имплементира. Ако вие немате активности, прво јавната све за сиромаштијата, друга работа имате рамни даноци за како ќе намалите сиромаштијата и како ќе вложите повеќе во системот на социјална заштита, ако немате од каде да извлечете пари. Или Центарот за социјална работа во моментов е на 4 ката, нема лифт, работат стручни работници од 4 до 7 во една канцеларија, вашето достоинство е нарушено ако одите да разговарате во Центарот за социјална работа, а на само 200 метри ви градат панорамско тркало. И инвестираат 18 милиони евра во панорамско тркало наместо во овие институции. И тоа е наталожување, заборавање на сиромаштијата и социјалната исклученост. Институциите не ви функционираат, дури како да е цел. Знаете, дури мислам дека на политичката елита во моментов и одговара да има сиромашни и социјално исклучени граѓани заради тоа што многу полесно може да манипулирате со нив. Ако минимумот екзистенција и леп му го задоволите на граѓаните, тој ќе почне да размислува така и за како да му стане подобар животот. Држте ги гигмечат, да кажеме со војнички цокули гигмечат граѓаните постојано за да тие се борат за гол леп, за гола екзистенција, за да не може да бидат вклучени и да не може да разговараат за други прашања. До кој степен нараснат зголемен револот кај овие ранливи категории на луѓе, на сиромашни луѓе, и дали тие тој револт се желни да го искажат на улица заедно со другите граѓанки и граѓани кои што протестираат против овој режим? Многу е тешко да се каже дека тие ќе може да излезат и својот револт да го искажат на улица со другите граѓани и граѓанки. Замислете 4 члена семејство или 5 кое што треба да заработи денеска 100 денари на кој било начин за да може да купи основно лепи супа и да ги нарани своите дечиња, зашто децата вечерта ќе плачат. Дали мислите дека тој има време да протестира? Дали има тој време да се убедува со институции за своите права? Не. Тој многу голем дел од овие граѓани дури не одат во институцијата да побараат социјална помош, зашто тоа за нив е малтретирање. Треба да обезбеди еден документ, втор документ, трет документ, не е писмен, да кажеме. Или пак го враќаат трипати, тоа е трошок за него, ако е некое рурално место, да кажеме, треба да плати автобуса да дојде до Скопје, па трипати да моли, па да го враќаат од шалтер, па кој е мој облеката, па ќе го дискриминира таму, човекот ќе се повлече, ќе се исклучи, сакајки на пазар на сива економија 100 денари, 100 денари да заработи. Дури ќе проси, ние ги обвинуваме оние кои што просат. Да, ако системот ти нуди можност да не просиш ти, ако ти обезбедува минимум финансиски средства за овој месец да го поминеш, тогаш може да ти забрани да просиш на улица и да бараш од другите граѓани милостина. Но ако не ти го обезбедува тоа, дури треба да кажеме дека не смееме да ги бркаме граѓаниве и децата од семафори само заради тоа што ништо државата не прави за да им ја подобри состојбата во која што живеат. Така да овие граѓани, јас искрено мислам дека тие во моментов нема да може да се мобилизираат толку силно. Туку треба граѓаните кои што имаат веќе нешто и граѓанските организации да погласно зборуваат за нивните права и нивните потреби. Заради тоа што стварно јас не верувам кое е тоа семејство или татко, мајка, млади луѓе кои што наместо да се обезбеди денеска лепче, ќе излезе на улица да протестира. Друго е да оние кои што ајде на некој начин се и повклучени во општеството, па и ќе си обезбеди надоместок за невработеност преку агенција, па ќе си обезбеди социјална помош, па и така и некои 5-6 илјади месецов ќе има, па ќе излезе на протест. Има од претходно некаков си има, од мајка, татко се грижат за него, има пензија. Тие и може да ги очекуваме. Но оние што се најдолу во општеството, најзгмечени, тие тешко дека ќе ги видиме и тие се оние граѓани за кои што ВМРО вели ќе ги изнесеме на уши, за уши на гласање, остај ги, тие се човечиња, ќе најдеме начин како да ги решиме, ни заради тоа што ќе ги оцените и со 500 денари. А тоа е нешто за кое што ние останатите треба погласно дозборување за да се прекине.